Со сите освоени пехари и медали и со македонското знаме над кутијата за донации, денеска светскиот шампион во поверлифтинг, каменичанецот Бошко Стаменковски, пред градскиот пазар во Македонска Каменица собираше донации кои треба да му помогнат за да учествува на европскиот натпревар во Полска. Чинот на собирање донации е символичен со порака институциите да ги поддржуваат индивидуалните спортови. Значи, се одлучив на овој чин да собирам донации, пошто институциите се неми и не сакаат да одговорат на никој начин да го помогнат моето такмичење на европско во Полска. Значи, јас моментално од спортисти во Македонија, највеќе пријатели спортисти, тоа професионални, сите го има истиот проблем. Ни еден индивидуален спортист нема земено 5 денари од државата. Трошоците за пат до Полска на седумдневниот натпревар Бошко ќе го чинат 500 евра, а единствена помош за сега добил од рудникот Саса. Сега Стаменковски очекува помош и од сограѓаните и малите фирми. Да, ние као спортисти што одиме на европски и на светски такмичења, ние претставуваме Македонија. Значи, ако на било кое такмичење нема македонец такмичар, значи автоматски Македонија не постои. Значи, кога ќе го нема македонското знаме, кога ќе има 20, 30 или 50 знамиња, нема го македонското, нема го, значи автоматски ние се игнорираме као држава. Тука е игнорирањето. Во кутијата за донации веќе стигнаа и првите скромни средства од неговите сограѓани. За унапредување на спортот. Плюс тоа, наше дете. Помагаме исто за спортот да напредне, да видиме дека имаме и ние, нашите Македонци, дека сме храбри, моќни. Човекот, нашиот терен тука, ние сме тие што ониот сам себе може, не може толку да си го најде, што една маленка помош од нас толку ние можеме да помогнеме. Нека му со среќа да напредува. Од општина Македонска Каменица денеска изјавија дека на ова натпреварување општината не може да му помогне поради блокадата со истечениот мандат на советот кој не бил во можност да расправи и да донесе одлуки по поединечните барања на граѓаните, па и на барањето на Стаменковски. Оттаму истакнува дека општината повеќе пати го поддржувала Стаменковски во неговите натпревари. Инаку Стаменковски треба да настапи во Полска на 30 јуни, ќе се натпреварува во категоријата бенч до 75 килограми над 40 години, а на овој натпревар за прв пат ќе учествува и Стојанче Спасовски од Зрновци.